Благодарам, почитуван претседателе. Почитуван колега Георгиев, не очекував од човек кој што ја работи најблагородната работа и најпочитуваната работа да говори со толкава омраза, со толкав гнев. Значи, вие како хирург, како човек лекар од фелата, требаше да бидете малку пообјективен и да ги кажете и добрите работи кои што се направени во вашата болница, оттаму од каде што доаѓате. Јас доаѓам, почитуван колега, од Свети Никола. И за мене, и за моите сограѓани, изградбата на клиничката болница во Штип навистина многу значи. И од сите многу големи проекти што ги прави ова министерство на чело со Никола Тодоров, проектот „Наш специјалист“ за Свети Николе многу значи, затоа што секоја сабота кај нас доаѓа и ортопед и уролог. Вие како лекар знаете што значи тоа во штедење и на време и на финансиски средства за пациентите. Исто така, во Свети Николе, во здравниот дом во Свети Николе, во 2016 година ќе се донесе биохемиски анализатор и ехокардиограм со сите можни сонди, за да не мора нашите, моите сограѓани да одат во Штип. Зборевте, почитуван колега, за лекување во странство. Јас овде имам една табела за многу клиники, направена споредба до 2005 и од 2005 наваму, но бидејќи времето е кратко, ќе ви кажам само дека само на клиниката за уво, нос и грло за периодот од 2002 до 2006 просечната сума издвоена за лекување во странство е за повеќе од 20% помала од таа издвоена за периодот од 2007 до 2014, колега. Исто така, зборувавте за лошиот здравствен систем генерално. Според податоците од Европскиот здравствен потрошувачки индекс, кој се смета, нели, за еден од најрелевантните показатели за функционирањето на здравствените системи во Европската Унија, еден од индикаторите е времето на чекање за снимање на компјутерска томографија, каде сме биле најдобро оценети минатата година, и тоа во друштво со Холандија, Австрија, Белгија, Чешка, Република Финска, Швајцарија, а пред се земјите како Србија, Словенија, Бугарија, Хрватска, Грција и така натаму. Овие податоци, почитуван колега, и многу други податоци, кои што немам време да ги споменам, и сите вложувања во здравството, треба прво и пред се вас како лекар да ве чинат среќни. И сите нас. Затоа што ние сите сме корисници на здравствените услуги, почитуван колега. Благодарам.